Добър ден! Още една емисия Звукът на политиката на фреквенцията на Радио Лидер. Аз съм Звонимир Янкуловски. Мой денешен гостин е председателът на Социалистическата партия. Добър ден! Любчо Димовски, добро дойдовте в емисията Звукът на политиката. Дяго ми е тук. Па ви почнала одма, мислам. Гледате, Македония дека по годините с ова власт тоне и тоа сериозно длабоко. Никако да одржим еден здрав демократски систем, вообичаено имаме подеметување на целиот демократски амбиент во државата, каде што гласот на народот едноставно ниту се слуша, ниту се почитува. Посебно тоа го видовме во контекст на она што ни се случуваше во последните 7 години, од промената на името, каде што дори оние форми на непоседна демократија, како што е референдумот, кој беше крајно неуспешен, беше изманипулиран на начин што го сменија името, влегува во преговори за историјата на државата, значи идентитетските основи на државата беа доведени така што добивме некој систем кој повеќе е демократски хибрид или хермафродит, како сакате наречете го, отколку вистинска демократија во Македонија. Македонија е во сериозна криза, излезот е нормално изборите. Како ја оценувате воопшто генерално ситуацијата во Македонија денес после се она што се случуваше во последните години по паѓањето на власт на владата на Гревски? Па како ми може да ја оценам како и сите останати или мнозинството на граѓаните на Македонија како крајно драматична и загрижувачка? Значи, дека ние немаме демократија, тоа е дефинитивно јасно. Дека не можеме да имаме со оваа номенклатура која што е на власт, некоја си било каква блага демократска форма од државата, и тоа е сосема очигледно. Дека волјата на народот е показана, се покажа не еднаш, него постојано. Дека народот е дотолку уставен, како да кажем, во една ситуација на немо наблюдување, е невидениот криминал кој што се случува во изминативе неколку години, особено овие денови, и крајниот безобразлук од последниве два дена околу донесувањето на оние сет на стратешки инвестициони закони, така наречени. Како што знам, беа повлечени или... Па после, во истиот ден, беа повторно вратени, со некои си дополнителни мислења, но со една интересна ситуација во која што ниту еден од министрите од редот на македонските албанци или членови на ДУИ не беа подпишани со своји мислења на самиот закон и другиот на самите закони и оној друг закон кој што упорно така наречениот прв подпредседател во владата, односно доскорешниот прв подпредседател, категорија, морам да признам, еден од најголемите хулигани во македонската политика, го достави до собранието, се однесува на игрите на среќа, во кој што се покажа крајното лицемерие на само во тој дел на врхушката на еден од најголемите криминалци во државата, а тоа е узурпаторија, тоа е Демократската унија за интеграција, но кои што ги засега над 10.000 македонци кои што се вработени легално во секторот на игрите со среќа и кои што се најзасегнати со ова ново законско решение, затоа што на тој начин тие ќе изгубат својата работа. А за возврат на тоа ни се нуди како некој лижавче, сетики македонците се малоумни луѓе, дека најблиската коцкарница или казино ќе биде оддалечено не повеќе, не помалку од 500 метри од училиштето, што е, не кажуваат, воздушна или земјена линија. Како ќе го измера тоа? Тие си знаат, меѓутоа во секој случај мислам дека се наоѓаме во едно лудило кое што ќе ја доживее својата кулминација на 8 мај. А до тогаш уште повеќе ќе бидеме соочени со разноразни изјави, со една непредвидлива
изборна кампања во која што све ќе се каже, ја ќе ја целам кампањата дека ќе биде исклучително нечиста, прљава, со подметувања, плукања. Добро, и до сега начинот на владење не беше поинаков. Поинаков. Апсолутно ќе согласам дека не беше поинаков и целиот систем почива на една голема лага која беше промовидана во 2016-та, во 2017-та, ако сакате, и во оној период на објавување на бомбите на Заев, кога незаконското прислушување беше искористено како алатка за освојување на власта. Во основа нас тоа редовно ни се повторува, дека такви мерки во основа, наместо да служат во одедена функција, престануваат алатки. Имам ја една теза, дека нашето обштество е сериозно заболено и не е тоа од сега, туку е многу порано. Какво едно такво обштество се издвоја одредена група на луѓе кои што лично нема никаква афирмација, кои што беа испрустрирани, искомплексирани, и тоа беше ударниот дел на таа така наречена шарена револуција. Како да сте ми ги читале колумните? Не сум читал, но тоа е мојата теза. Многу интересно, барем според моите согледувања, носителите на таа шарена револуција беа децата на луѓето кои што беа на раководни позиции во претходниот систем. Што значи тоа? Директно упатувам. Значи, ние што ќе го слушаат ова знаат за кого зборувам. Знам и ја. Нити дошколувани, нити реализирани професионално. Обезвреднети, има нови вредности во државата, во обществото, во кое што тие не може да се вклопат, освен на начин преку таа шарена револуција да го изразат револтот од и своето незадоволство кон предходната гарнитура во владата, а в сушност по мене тие самите себе си негираат заради тоа што револтот го изразуваат према самите себе си. Не се. Најголемата хаварија во, да речам, последниве неколку години во Македонија ја донесува тие шарени револуционери кои што на мош неумешен начин беа изманипулирани од онаа свита која што мафташе со тие прислушкувани разговори, па ги пушташе и така натаму, за да се слуша се тоа. За волја на вистината ќе кажам следно. Мој добар пријател, човек кој што потекнува тие кругови, речем, заслужни граѓани од претходната држава, беше мощно активно таа шарена револуција, а во исто време неговите, да речем, луѓе, пријатели кои што тој ги поддржуваше во самото собрание, се играат дрндупка со името на неговиот родител, дали да го стават на една од овие полициски академии или да не го стават. А тоа не се прави без да се праша семејството, без согласност, така натаму. Зашто тој воопшто не беше консултиран. Меѓутоа, до таму беше изманипулиран да фрлаше со оние бои и фарби и така натаму, ги поддржуваше, а во исто време, значи на почеток на таа на револуција, беше показана чест и угледот на неговото семејство. Но, сакам да кажам со ова, за каков профил на личности станува збор и кои се сите тие луѓе кои што ја направи оваа голема историски голема штета. Нас на тој начин ни се доведе во прашање државноста, односно суверенитетот на македонскиот народ во собствената држава, нас ни се подри нашиот идентитет, нашиот јазик, култура, историја, све отиде, значи за релативно краток период. Сето тоа големо мастер сценарио беше реализирано етапно, за да дојдеме до овие гранки во кои што единствено нешто што станува кај актуелната владејачка номенклатура е преку законски решенија да се создаде простор за во следниот период се наместат некои позиции, односно тендери, од кои што тие би спрофитирале. Ништо друго. Македонија е подредена, како да кажем, како на некој автомат во кој што ќе се убаци жетон за да се добијат
неограничени количини на пари, но само на една ограничена група на луѓе од двете партии. И од Социјалдемократскиот сојуз, тоа Македонија, заради тоа што не ни заслужува, тотално обезличен идеолошки, една апатридна партија политичка, која што во своето раководство има такви ликови кои што очигледно е дека не сака добро нити на македонскиот народ, нито на македонската држава, и другата партија, која што со своите 12 или колку ги има пратеници, фактички е неприкосновен фактор во државата, и кој што одлучува за сите работи, а тоа е ДУИ. Да, ако не одлучува тие, ќе падне владата, мислам. Ке, да. До сега ќе паднеше владата. Меѓутоа, ова што го кажувате, токму оно што, да, големото разочарување или таа голема лага што ја промовираше, како се вика, носителите на шарената револуција, они кои стоја позади, не за, иако, да бидеме реални, се насетуваше сценариото, тоа и бевте дел од владата, не знам зашо не е реагирано на време, затоа што сценариото, ако се сеќавате од онаа порака која подоснешниот премиер Заев ја, му ја беше објавена на телефон, мене ме спремаат од надвор за седба со Мендук Таче, ми се чини. Меѓутоа, тоа е точно на голема лага која ни ја пласира и која промовира во функција да се донеси власт која ќе биде повеќе или помалку сервилна кон она што ќе се бара од незе во контекст на промените кои се случија во Македонија по устоличувањето на новата власт со премиерот Заев, така што ние добивме променето име, добивме сосема променета држава, не само име, затоа што денеска гледам доста сме чувствителни на тоа дека веќе не ослугува со слабо македонци. Луѓето не сваќа дека со променетото име се менува идентитетот на човекот. Не е тоа случајно, мислам, имате од историјата, имате филозофи кои го кажуваат тоа, сега да не навлегувам подлабоко, меѓутоа врвот на сето тоа беше дека кодошите треба да бидат наградени. Она што Заев го подготвуваше наместо да одговори на барањата на жртвите на комунизмот, одговори на жртвите на лустрацијата треба да бидат надокнадени за штетата што претрпеле. Меѓутоа, тоа е време кое, во кое сме понижени како народ и како држава, и кое бар ја го доживувам како гола одмазда. Она парола што беше нема правда, нема мир, во основа беше ништо повеќе, туку борба за мок и гола одмазда према неистомислениците, односно предходната власт. Бевте дел од го почувствувавте тоа на лично, мислам, дека ви се случуваше. Затоа што реално не бев тука за да можам да ги следам сите процеси кои се случуваа во тој период, меѓутоа знам дека бевте еден од оние кој беше посочен дека... Ја бев суден за Македонија. Не, вие сте биле терориста. Да, како, да, со такво обвинение. Со тоа што вака не ми личите да ви кажам, предавам тоа, човек кој права се занимавам 30 и повеќе години и знам дека не постои дефиниција за тероризам, токму меѓутоа, она што сте го направиле, мафтање со рацете, никако не влегува во делото тероризам, да ви кажам, бере она ја шо прочитам. Вака, прво, ја бев, значи, 2016 година, дел од пратеничкиот состав на коалицијата Обнова на Македонија, и како пратеник будно ги следев и дури во неколку наврати се приклучив на исклучително мирните демонстрации или исполување на револт на македонските граѓани на понудената тиранска платформа. И идејата за нов Илинден, односно задржување на основните концепти на македонската држава, темелени на Аслом. Над 70 дена не беше ни една тревка сгазена од тие луѓе без никаков инцидент. Тоа беше показна вежба како македонскиот народ може на вистински и на најдемократски начин да си ја каже, да го каже своето мислење, да го каже својот револт од одредени случување во државата и на крај да си го покаже својот страв, затоа што со причина е загрижен за еднината на државата и со право. Значи, бил во таква
ситуација, затоа што непосредно после тоа и тоа и се потврди. Јас секогаш во најчест случај излегував пред собранието од другата страна на улицата, за да на секој собир ги слушнам завршните зборови кои што ги упатуваа граѓаните кон собранието. А следниот ден, затоа што секој ден заседаваше собранието, односно се формираше новото мнозинство и после тоа, значи, избор на председател на собранието, па и после тоа и владата, јас секој ден од собраницката говорница и соопштував ставовите и барањата на граѓаните од предходната. И тоа знам дека било нерадо слушано од страна на така нареченото мнозинство парламентарно и дека се запишувало Лјупчо Димовски колку пати овој како сега, ја дека сум ги прозивав сите тие представници тогашни на Социјалдемократскиот сојуз пред се. А се случи и тој 27 април, во кој што после тоа меѓу другите бев обвинет и јас со кривична пријава за терористичко заразување на уставниот поредок. Да расчистиме неколку работи за време на бивша Југославија, за време на Социјалистичка Република Македонија, неколку пати, еден конкретно работниците од Железара, на насилен начин влегуваа во пленарната сала во собранието, да, и го манифестираа своето незадоволство. Влегувај у Капитол Хол. Точно. Соединетите Американски држави, меѓутоа не беа обвинети за тероризам. Да, али не, тогаш немаше тероризам и така на. Има една интересна работа, а тоа е дека ние, пратениците од нашата коалиција, имавме информација дека пратениците на Социјалдемократскиот сојуз веднаш после изборот на Талат Џафери ќе го напуштат собранието затоа што имале централен одбор на нивната партија таму на Бихачка и ние не знаевме таа вистина, ама тие се качиле горе во така наречениот прес-центар, каде што на народот кој што овој демонстрираше пред самата зграда на собранието преку прес-конференција ќе му објаснат дека избрале на нелегитимен, незаконски и неделовнички и неуставен начин нов председател на собранието. И тогаш овај народот влезе во самото собрание и да не се навраќам на сите тие работи, ќе кажам само следново, дека мощна селективност страна на обвинителството, ама не само од обвинителството, туку и од раководството на Социјалдемократскиот сојуз, биле избрани луѓето кои што ќе бидат обвинати. Затоа што не станува збор само за 30, не знам колку луѓе беа требаше, 130, 200, или колку имаат забележено камерите во собранието. Но сите тие обвинети, главниот интерес беше е неколку луѓе. Пред секи пратениците, Крсто Моковски, Лјубен Арнаудов, Сашо Василевски, Јоган Трчуловски и Лјупчо Димовски, и уметниците ние така ги викавме, Дурловски, Дамовски, Петмен, Јовановски, високите структури од МВР, Шавков и неговите помошници, и браќата од македонските здруженија. Крајно изманипулирани, заведени. Луѓе кои што креот е сега што зборувам, што се вика, немаат врска со тоа обвинение. Сите немаат врска. Но овај, тоа што македонскиот народ на своите луѓе им го приради преку драконската казна од над 200 години за тие луѓе, тоа не е човечки, тоа не е братски, не е македонски. Никош македонецот на таков суров начин не се пресметувал со друг македонец. Еве сега го доживеавме и
се поставува прашањето дали овие па на вистина се подеднакво македонци колку што сме ние. А тоа го доведува во прашање. Ова е стратегија што осекуваш да бидеме реални. Сега кажав ти за претходниот режим дека осекуваш се манипулирало со стравот. Стравот било средство за, како се каже, и за манипулација, и за лесно владење, едноставно да, за одвраќање на так можноста да искажите собствен став, собствено мислење, па у крајен случај да излезите да го тоа манифестирате јавно, преку протест и слично. Во комунизмот не памтиме дека имало демонстрации, барем протести од тој вид. Так. Така што и сега очигледно било дека се манипулирало со стравот на населението и казните се во таа функција, ригорозноста на казнување токму тоа. Од 27 април 2016 година на македонскиот народ му е затворена устата, тој е нем. Нема реакција. Да, мислам дека првата сериозна реакција на македонскиот народ е на 8 мај последи. Значи после толку години прва можна прилика на вистински начин да се пресмета, на демократски начин, се тоа ќе видиме, со носителите на сите овие работи. И сега ќе се вратам на пратениците. Значи, пратениците беа таа алатка преку кој што требаше да се смени уставот, без да се сослуша народот заради тоа што тој се изјасни на референдум. И со тоа весела математика ни објаснува. Да. И тоа е веќе, како они колку сакат не го објаснуват, меѓутоа законот за референдум и одлуката на Државната изборна комисија за исходот на референдумот се неприкосновени и по тој основ сите одлуки што се донесени се крајно дискутабилни. Е, тука доаѓаме, беше Цуцуловски професор тука и го постави ова истата дилема, ја постави што правиме. Вие сте у парламентот во моментот. Постои записници, постои стенограми од изборот на председателот. Нема. Така нема, што значи, легитимноста на сите години, да, правната легитимност на сите години на владење на све ова власт. Све што е донесено, све е по знак на прашање. По знак на прашање. Не од избор на председател на собрание. Избор на влада, ама и сите закони кои што се изгласат. Да, тоа е сериозно прашање. Нормално историјата ќе си го кажи својот суд за ова дефинитивно после некое време, меѓутоа останува сериозна дилемата што правиме со токму ова. Не знаеме без основа на колку гласа во парламентот, освен на слика која гледавме кога крева по два прста, не знаеме. Нели имате за гласање, ако не се лажам, автоматско гласање, каде што се брои гласот, сега едноставно нема. Затоа остана дилемата која и отвори професорот Цуцуловски токму за легитимноста на функционирањето и на парламентот и на власта сите години. Колку и да дигале тие раце, дали една, дали две, 59 гласа, односно 59 лица, членови на таа страна, се присутни во салата. Значи, еве и по тој основ е невалидна одлуката, односно изборот. Ама, се покренаа сите овие работи против Буѓево од 27-ми, да, се втера страф, што се вика, беа максимално притиснати пратениците пред се, жесток, невиден притисок, со закани, со уцени, со понуди разноразни, со лично, можам за мене да зборам, со конкретни финански средства за доволување, и тоа сериозни финански средства, огромни пари, за да се притисне зеленото светло, првиот пат есента 2018 година, за првата фаза, значи за отварање на уставот, за гласање за потребата од отварање на уставот за вршење на уставни измени. А после на 11 јануари 2019 година беше завршниот чин кога фактички со тие таму антимакедонци се промени македонското име. Дали после изборите, пошто победата е известна, баре според анкетите кои се пласират во јавноста без оглед што власта се обидува да го минимизира нивното значење, анкетите се повеќе или помалку тренд на однесување на избирачите на денот на гласањето на гласачкото место и покажува одредена
волја на гласачкото тело. Видлива е, не мора да ви анкетите, так, не мора да ги гледате, излезете на улица, ја пешачам, така што се гледа незадоволството кај луѓето, која ве супираат, која прашуваат и кога се интересира за состојбите во државата, кои се далеко од, што би рекол ја, нормални, и оно што рековте, сериозно заболено општество создава сериозни последици. Так. А дали, доколку, ја освоите власта, ке ги отворите овие прашања? Дали ќе бидат предмет на интерес на новата власт, затоа што ова се прашања кои, на кои мора да се одговори ако сакаме да одиме или да градиме здрав демократски амбиент после ова. Имам ја една теза, прво најдиректно да одговорам на прашањето, ама после ќе образложам малку повеќе. Нема македонец кој што не би сакал да се изврши таа измена на враќање на старото име на државата. Ама сега па се враќа на почетокот. И зошто е ние како народ не бевме доволно отпорни. Имено. Тој наметнат проблем со името на македонската држава беше еден процес кој што можеше уште 100 години. И ние требаше да бидеме подготвени на една таква работа. Кој имам пример? Како да кажам, Крит, ситуацијата таму. Друга една работа, доколку промената на името на Македонија беше услов за наше примање во НАТО структурите, сметам дека тоа не е точно, као што се кажува, затоа што доколку геополитички, геостратешки, било толку нужно ние да бидеме дел. Ние ќе бевме стрпани со име, без име. Точно, гледате со Украина, што се случува со покана за членство во Унијата. Така да и таа теза не е издржена и ние не сме никој да не смета дека сме малумен народ, а дека не ги разбираме. Тоа власта смета дека не читаме и не гледаме. Тоа е малце разочарувачки. Тука е, како да кажам, дефектот кај генерално сите македонски влади, кои што малку повеќе не ги прошириле своите погледи, сознанија, по-глобални, и историски, и секако, и значи, да добијат сознанија кои што ќе им обезбедат предвидливост, како се вика, на настаните од донесувањето на одлуките, како членови на државното раководство ќе ги донесат. Ние такви луѓе за жал не имаме. Еве да поставам едно прашање. Прво викаат, ние немаме друг избор без алтернатива, освен него. Тоа не може да биде одговор на еден државник, еве конкретно председателот на државата. Тој е обврзан мене пет алтернативи да ми понуди. Ја да се изберам дали сакам его или не знам што. Па, пошто ја предам меѓународно право и односи, не постои безалтернативност во надворешната политика. Така, мислам, ова е исклучок од правило. Мислам, ова е до сега нечуено дека, дека немате алтернатива во вашата надворешна политика. И сега тој човек повторно, како дефинитивно некадарен председател, се кандидира дрско повторно да биде председател на стоката која што се качува во автобуси, нели? Наследниците на оној револуционер кој што бил бугарин. И прв го кажа дека е Гоце Делчев бугарин. Да, тоа добро, кажа и прекажа. Да, прекажа, ама затоа на осми па ќе си добие, односно на првиот круг и така натаму, што мисли оценка, нели, од македонскиот народ. Е, значи, ние од нашето државно раководство не за 50 години, ние за 5 години не можеме да добиеме проекција што може да се случи со Македонија и каде треба да оди. Како имаме проекција, 2027 влегуваме во ЕУ, ако не е во 2027, во 2030. Не имавме 4 пати отпочнување на преговорите. Сега го слушав вице-премиерот, како е за евроинтеграција. Маричич. Да, на некој интервју, кај што, мислам, мртов ладен ни објаснува дека ние сме ги почнале преговорите. Ама не знаеме. Па не, отварате интернет за секој случај, пошто знаете да читате и латиница, мислам, на англиски,
повлегувате во Европска комисија и гледате таму, дека тоа не е така како што го тврди. Меѓутоа, знаеки дека тие четири пати ни ги отвара преговорите, дури и премиерот, ако мислам, така, по парламентот кажа дека сте љубоморни за тоа што ние успеавме да ги отвориме преговорите, иако АБЕ немаше отварање. Така што целиот концепт на владење е заснован на она што кажав, голема лага. Есе, да одговорам на прашање, затоа што многу е битно, тоа е околу името. Да. Ако ние испуштивме можноста за процес, тој да биде до недоглед, ако треба, што се вика, околу тој наметнат проблем со името, тогаш сега треба да бидеме свесни дека и иницијативата за враќање на името ќе биде процес, тоа не може да дое преку ден. Може со референдум. Штетата е огромна што е направена во последниве години. Но, за тоа да биде така, јас сметам дека прво треба да изградиме едно единство внатре во македонското национално тиво. Мислите дека е тоа можно? Ние треба да се обидеме на тоа. Ја не го делам мислење. Мислам, не е можно едноставно. Ја можам да кажам дека од странава на која што припаѓам има расположение, ама ќе припатам и од ваша страна што кажувате, дека се плашам дека од другата страна нема да биде можно заради тоа што таа веќе не знам што сака. Ама мислам дека во другата страна дефинитивно. А сака она што другите сакаат? Што другите им рекле дека треба да сакаат? Не, вака, они единството, градењето на единство го сметаат како процес за помирување. До помирување има многу далека. Јас сум од оние кои против помирување без да се... Не, зато кажувам, едно да се затворат историски прашања. А не, значи да, никој за ништо да не се одговаре, тоа не може да. Значи, сериозни штети се направени врз Македонија и македонскиот народ без да се помине безодговорност. Ова не е за украдени пари. Милион, два, не знам колку, не е ни битно. Македонија нема цена. И за такво едно предавство, тоа не е, тоа е веле предавство, мора да се сноси одговорност. Значи, но не поединешно од него, него од сите кои што биле вклучени во сето тоа. Не сум гласал јас за измена на името. Се знае кој гласал. Па и тој ќе си понесе одговорност. Имаше еден пример со еден пратеник од другата страна, кој што и вториот пат гласал за промена на името на Македонија, кога се вратил дома кај него, бил попсуен од неговите деца. Има ли поголема казна од тоа детето така да се однесува кон родителот кој што направил такво злосторство према државата и народот? Тоа е сериозно прашање, така, дилема. Мислам дека и таму има некои луѓе, барем според моите вака комуникации кои што ги имам, кои што луѓе размислуваат малку поинако и кои што чувствуваат дека е навистина времето да почне да се гради тоа единство, затоа што ние мораме да го направиме тоа, зошто, меѓу другото. Ние немаме само непријатели надвор од државата. Нивке се... Имаме и спотисани... Се решиме лесно со нив. Ние дома ги имаме, тоа е проблемот. Ние... И што ако не сме единствени? Значи, ситуацијата е во тоа да се ги зајакнеме позициите на македонската страна, да бидеме поотпорни на некои силучени. Многу едноставно. А после ќе ги ускладиме односите. Ама, видовте, но не како, на вака начин... Како лесно помина целиот тој процес. Да бидеме реални. 20 години помина од неполни 20, 17 години од подпишувањето на Охридскиот договор. Да. Тоа се сите оние предавства, ако сакате, во македонската историја, кои так. Историографијата ќе се занимава подоцна. 2004 имате промена на територијалните единици, кај што отстапивме од едени територии кои реорганизација на да, локалната самоуправа, кај што беа... Да. Исклучува македонски, кај што македонците беа во поголем број. Па потоа дојдоа бомбите, како увертира така. Во она што следи промена на власта, па потоа дојде промената на името, која
како се вика, премиерот се крстеше во неговата македонска жица, да. Не знам зашо му служи за спростирање, али што вајда. Па потоа не убедуваа дека референдумот, гласовите на референдумот не бил на оние што не излегле тие, не знам што кажале тие, да. Точно кажале оно што сакале да биде пренесено, да, до власта, па потоа имавте подпишување на договор со Бугарија, каде што договор не е нов. Министерството го работело, преговарале, меѓутоа имало причина зошто не е подпишано, вие дојде одма го подпиша. Сега ги имаме проблемите не само со името. Името веќе испаѓа како некоја апсолвирана состојба која имаме. Се имаме проблем со идентитетот, со нашата историја, со нашиот јазик, со нашето обстојување како македонци. Ние сме сега слабо македонци, така ни се обраќаат, нека ги погледаат. Погледајте ги документите. Значи, имате идентитетски инжиниеринг во обезличување на една цела нација. Што ќе се случи за 10 години? Ај, јас и вие сме од генерација малце по-возрастна, кој помниме малце подалеку. Што станува со новите генерации? Погледајте, учебниците се менуваат. Што ќе правиме со не тоа? Не сакам да ги погледам учебниците, затоа што знам што би можел да видам таму. Една работа сакам да кажам. Прво, тој договор со бугарите го започнаа владата на Лјупчо Георгиевски. После дошли и Бучковски, и кој беше Хари Костов и така натаму, и владата на Никола Груевски. Певдело таа влада и двајца мои колеги, и Антонио Милошовски и Никола Поповски, како министри за надворешни работи, учествувале во концептот на тој договор. Дошли до некоја фаза и тука се застанало луѓе, овака не иде, за нас ова неприфатливо, на страна оставено. Овие со двете раси го имат прифатено тој текст. Само текстот на договорот. Има на и договорот и свој додатоци. И, точно, кои се... и го донесува на затворена седница на Комисијата за надворешна политика во Собранијето Зоран Заев, Никола Димитров и оној Виктор Димовски, тогаш беше државен секретар, неславниот потенцијален амбасадор во Париз. И така натам. Донесува една копија за 26 пратеници. Пошто реагиравме, направија по една копија за двајца пратеници. Со читање за од 5 минути. Читате во тандем? Да. Мислам, тоа е нов еден, една иновација, пошто се тие по иновациите. Мојам да призна. И таа работа. И веднаш од страна на Милошовски и на Поповски им беше укажано, затоа што тие го знаја, ја знаја содржината на овој предходно на договорот, дека ние со него губиме 5-0. И дека треба на таа точка, на таа точка, на таа точка да се реагира, да се поправи, за да можеме да бидеме еднакви. Ни беше ветено дека сите наши приметби ќе бидат земени во предвид и дека ќе биде измената содржината на договорот. После известно време, тој договор дојде на пленарна седница без никаква измена. Овие си го изгласа, ние зборувавме и така натам. Нешто слично се случи и со тој така наречен француски предлог, кој што бил изготвуван во мала речица. Да, се слушам. Помеѓу Бугарското министерство за надворешни работи и министерот за надворешни работи на мала речица. И таму е составен тој текст и така натам. И сега тука уште се проблематизира искредноста, односно лицемеријето и дволичноста на повторниот кандидат за председател на републиката, Пендаровски, кој што тогаш ја замајуваше јавноста дека појма нема што, а се преговарало кој наводно со францускиот председател, потоа не знам до детали некои работи расчистувале. Тоа е лага. И го не преговарал. А оној јунак од Голем, од премиерот од Куманово што доаѓа, тој кажуваше дека нели го отфрла Максим со индигнација. Молим? Максим Димитриевски? Не, бившиот премиер. Овој. И тоа има едно многу специфично презиме. Значи, не Таше, него во другово. Значи, на... Е, ви са...
му го заборев и през името на, на премирата, до вчера беше премир. Дорен Заев. Добро, нека биде. Еве на Таче да, овој, да задржам. Дека он го отпрала тој француски предлог за да после некој година исто за тоа го понуди. Ние што не правевме? Го убедуваме дека треба да се седне, да се види, да се дека не е добро и така натаму. Значи, не ја сослуша опозицијата, максимално ја изигнорира, знаја дека ако се прифати тој предлог, дека ќе има проблем во реализацијата на условите кои што се превземени, на обврските, дојде таква ситуација, од нас побара кооперативна соработка со обвинување дека сме антиевропјани и така. Са ја поставено прашање, дали е можно некој да биде повеќе европски, определен од човек, еве, например, јас, кој што еден добар дел од животот има живеено на тој запад, кој што прво, како генерација, и ние и јас имаме растено во едно услови кои што ние сме растени со западната да. Култура. Од музика, од филмови, од театри, од литература. Нормално дека сме взимали руска литература, дека сме учеле. Од тоа ние класиците не би. Не било лектира во школите. Да, но ние сме растели во такви услови. Со таа култура и нормално дека сме, ни се тие, како да кажам, вредности и придобивки западни многу близки. Знаете ли кој денеска ми зборила за европски западна култура, луѓе што 90-та година, сега да не ви ги кажам кој се, слуша како се вика Радио Москва и чита Комсомолска правда. Ги знам точно со име и презиме. Сега тој доаѓа ми вика дека он е, како се вика, европски определен. До вчера најдоброто ауто беше Волга, мислам, руската Волга и се крстеа во комунизмот на Русија. Додека ние вртевме Радио Луксембург. Дајте, мислам. Такво лицемерие до сега немам слушнато со оглед дека, како рековте, растени сме, образовани сме, сме живееле таму, знаеме каков е животот таму и од луѓе кои немаат појма. Јас знам, со мои студенти сум разговарал, сум барал во амфитеатар од 200-300 студенти да кренат раце кој бил во Европска унија, пошто предават европско право. И гледате дека крева десетмина. Викам, отфрлете ја Бугарија, пошто беше веќе членка, отфрлете ја Бугарија и Грција. Остануваат 5 до 10 студенти. И сега вие треба да им предавате за Европа на луѓе кои не знаат. Токму и овие сега што пропагират, а да не зборам за една друга политичка опција која беа марксисти, ленинисти во своето настанување. Така што малце лицемерно. А у суштина националисти. Не, за екологисти никако, мислам. Зелено, па има обиди. Зелено само во униформата. И чизмите. И чизмите, друго нема ништо. Да. Така што малце наивно е кој е за Русија, кој е, мислам, наративот е сосема погрешен и нормално. Така е. Изборите ке си го кажат, ја кажат вистинската слика за наративот што се обидува да го протнат. Ова продавајки се повторно, продавајки се пред станците, заборавајќи дека станците нема да гласат, гласат македонските граѓани. Па и затоа ми се мене вака прилично наивни оние фотографии со одредени представници на дипломатскиот кор, по некоја визуелна подршка на не знам каква блискост или манифестација на пријателство, се во прилог дека тие добро котираат кај станците. Не сакаат. Да, тоа у суштина една голема лага. Тоа се вика дека не научиле ништо од политика и начинот на кој знам дека имаше промена на министер и беше прашан еден од амбасадорите што мисли за промената. Тој рече, вика, ја не соработувам со човек, соработувам со министер. Хвала Богу. Јасно, оставајќи до знаење за што се работи и кој е нивниот интерес. Меѓутоа, знаете кои имате северни политичари кои климаат со глава на се што ќе се кажи без да размислат од аспект на она што е наш интерес, во тој случај го ја добиваме денешната ситуација со Македонија. Тоа е, тоа и за жал станува за профил на луѓе кои што иако не го прочитале Макијавели, перфектно го владеат макијавелизмот, а иако овој ни Сунце го прочитале, сепак... Макаки, тоа е, да не бидам вулгарен, мислам, Тешки теми. Проблемот е што тие мислат дека во Македонија
начинот на кој зборуваат и начинот на кој се однесуваат дека луѓето не читаат и не знаат. Да бидеме реални, Македонија еве, не е дека не сум шетан, сум престојувал и како амбасадор и слично. Знам колку во земите кај што сум бил луѓето го познаваат англискиот јазик, меѓутоа знам и во Македонија колку го познаваат, многу висок степен. Вие можете келнер во ресторан во Скопје да ви зборува течен англиски без никаков проблем, така што тоа покажува во основа каде ни е светогледот, кај се движиме, во кој праве се движиме, така да се тоа е изнудена приказка. Меѓутоа, она што ме плаши, рековте дека на 8-ми нужна е промената. Знам дека власт одбива со години да оди на предвремени избори. Имате една изјава на председателот Пездаровски дека предвремени избори може да се направат и утре, вели, но што би се решило во контекст на кризата, па ако сакате и во контекст на промената на уставот и бла бла бла, при тоа заборавајќи дека тоа значи промена. Так. Базата на изборите е промена. Дали била во редовен циклус или дали била предвремена, тоа е основа мерење на мокта на прифаќањето на вашите идеи од страна на граѓаните. Да, би можела и утре, меѓутоа тоа утре ќе се случи на 8 мај, затоа што никако да се случи утре. Бајда очигледен е стравот. Верувате дека ќе се случат промени и дека повторно не се заговара некој изборен инжиниринг во контекст на ова што ни се случува со пасошите? Јас сум многу предпазлив и сум свесен за тие опасности. Мислам дека по периодот кој што следи треба преку кампањата, која што според мене би требало од наша страна да биде максимално позитивна, афирмативна за нашите погледи и за нашите предлози и така натаму, не негативна со дисквалификација, ако дојде до тие работите, вратиме нормално. Но преку таков еден начин на кампања да му ја вратиме надежда на народот, дека сепак постои светло на крајот од тунелот. Ама да не биде воз кој доаѓа од спротивен правец. Возот ќе биде ако ни го направат тоа инженеринг. Вчера министерот за тоа ви го постави прашањето. Вчера министерот за внатрешни работи, техничкиот министер, каже една сериозна загрижувачка состојба во поглед на 100.000 патни исправи кои каде што луѓето кои треба да ги поседуваат може да бидат исклучени од изборниот процес. За 40.000 се скоро сигурни. Знаете, имате нова генерација која треба да вади лични карти за да може да гласа. Може да не, пошто и немате образци, може да не стигне до тоа. Се што е можно, да. Така што може да се манипулира со овој контингент на гласови. Ја затоа кажувам, ја не знам, во некој од медиумите ми имаме разговарано на ова тема, во која што министерот Тошковски кажа дека тие немале 2 грама мозок од претходното раководство околу набавката на... Но ја кажувам дека не само не, два... Немале 2 грама или смислено мозок, биле? Много насочите у погрешна насока, затоа што, пак кажувам, ова е едно убаво едно сценарио за на елегантен начин спрешување на граѓаните да можат да излезат на гласање. Да може и да излезат од државата од еден број на свој гласач да ги задржите во државата, затоа што мај сепак месец кога се заминува по државата. Но овој предпоставам дека сепак Тошковски ќе најде решение со неговиот тим таму, колку што може повеќе, да речам, но тоа е голема опомена дека ние ќе бидеме соочени со обиди за дисквалификување, да речам, на изразената волја на народот, сведена на број на освоени мандати. Да се манипулира. И да не сме да ни се повтори и два пати веќе до сега, тој инженеринг на прегрупирање, односно на спојување на тие кои што дефинитивно има загубено изборите, заради тоа што еден може да бие победник, не може неколку души, и на најдиректен начин, со спојување на на филмовите. Може, кај нас све може, дури неможно то може. И ова е со групирање на тие гласови да биде на брутален начин погазена волјата на македонските гласачи. Таа е погазена веќе 2 пати. Тачно. И 3 пати со референдум. Да, да боре.
Така што ова е сериозно прашање кое, едно да ви кажам, вчера која размислува во контекст на изборите, сериозно создава дилема да не се работи сепак за некој план за кој ние не знаеме. Затоа што едно е заробена држава, знаете, да. Го вегла тоа заробена држава, режим заробен. Сега немате заробена држава, се имате заробен народ кој не може да оди. И тоа ноншалантно си го кажува вице-премиерот, вели, да, до јуни ке има 300.000, до септември ке го решиме проблемот. Дали ке го решат до септември? Што правиме до септември? Така е. Луѓето едноставно им се крши правото да се движат, слободно да се движат. И, да не ви кажам колку права во контекст на човековите права се повредени во случајот. Едноставно, такво однесување не можам да го наречам арогантно, затоа што излегува од рамката на арогација, повеќе баш ми е гајле што ќе се случува. Тоа е односот на власта кон народ. Сиве години. Има три варианти по мене. Или е значи неодговорност, или е глупавост, или е тајна перфидност за создавање на услови за една ваква манипулација околу изборниот процес. Многу лесно може да се случи. Значи, ја не можам да ги кажам дека треба да се подценат. Не. Ние имаме како политичка опција сериозна, сериозен е противник. Ние сме за нив непријатели, а така гледат на нас, а ние за нас се противници. Тоа е рамката на политиката во Македонија, што наместо да бидат противници, стануваат непријатели и така функционира да бидеме реални од 91 година, од првите избори, кога со бугарските летоци и слично. Вие сте во коалиција со најголемата опозиционна партија, со и таа трае коалиција, морам да признам, доста стабилно од 2004. И грам имат исклучително добри односи. Малце спојот ми е, морам да признам, вака политички која размислувам... Имам објаснување јас. Тој да го објасните, затоа што социјалистичката партија и ВМРО историски малце не се допираат, бар по некој линии, по некој се допираат, меѓутоа, стварно имате исклучително цврста коалиција во тој дел и имате, делите заеднички вредности во поглед на однесувањето кон македонските национални интереси и прашањето кон македонското прашање. Во периодот кога се случува оние промени во ВМРО-ДПМНЕ 2004 година, ние веднаш после тоа со многу големо внимание ги следевме сите изјави, настапи на тогашниот ново избран председател Никола Груевски и особено внимававме на тоа што се зборува по однос на македонските национални прашања и држави. Со тек на време констатиравме дека не постои никаква разлика околу ставовите за тие прашања на Социјалистичката партија и на ВМРО-ДПМНЕ. И тоа е основата на која што почнеме да се приближуваме. Целта беше на коалицијата, како на сите политички коалицији, во тоа време прво освојување на власта, а преку владењето, односно раководењето со процесите во државата, овозможување на една поголема благосостојба на народот, просперитет на државата и така натаму, во некоја мера и успеавме, да речем. Но сега, со сите овие работи, ја морам да кажам дека оваа коалиција дополнително добива на тежина од следниве причини. Ние со сите овие предавства, што ги доживеавме во изминативе неколку години, историски сме вратени може би 120 години назад. Во времето на организацијата, кога имаше две крила во неа, едното беа социјалистите, другото. Значи, морам да кажам дека е жално тоа за Македонија што се враќаме назад, ама од друга страна тоа дополнително ја поврзува врската која што имаме со ВМРО-ДПМНЕ, да истраеме во сите овие работи. Уште едно нешто има по прашање. Од 2016 година, како што беше ВМРО-ДПМНЕ ставен под жесток притисок од 2017 на диктаторската влада, речем власт во државата,
Мислам дека уште пожестоко беа социјалистите ставени под притисок и под еден многу голем удар. А добро, што, за тоа што природно припаѓате кон другата политичка опција, поблиски, би требало да бидете поблиски од колку кон ВМРО, може би тоа ние, е невозвратена љубов, ја најчесто го викам. Па добро, они ако се чувствуваат како некоја напуштена љубовница, тоа е друго. Но ние сметаме дека Социјалдемократскиот сојуз е идеолошки залутана партија. Мислите што... дека имаат идеологија? Немаат идеологија тие. Мислам, по сите елементи, они се второ, идеолошко фригидни. Така Едно, што... второ, само на кратко да се вратиме на историјатот на социјалдемократијата, кој што никогаш не имала зло во Македонија, да не се заражуваме. Но, самата социјалдемократија како концепт, два пати во незината историја, го има предадено работништвото на интересите на крупниот капитал. Македонските социјалдемократи по трет пат го направија тоа со неправедната приватизација и транзиција. Преграбувањето на капиталот. Тоа не се работи за социјалдемократи да бидеме за реформирани комунисти, што би се рекло... Ама не заслужуваат тие па да, да бидат и така крстени како... комунисти, затоа што тие нема не, никаква допирна точка. Тие се баш наследници, најдобрите наследници на тоа. Ама, не, на, да... не на оној дел на работничката, како се вика, класа или оние што ги водеа работници, токму оние што знаеа како да манипулира со работниците. Еве ги, овие актуелни, ние ако не се согласам, нека бидат наследници на СКМ, нели, социјалдемокративе, први тие го покази јасно, први не го испочитува. Не, јасно го погазија, да ви кажам, и 2017 година. Така е. Мислам, цел на што, на што почиваше, така е, социјалдемократијата, да, на идеолошката база, они си ја погазија самите себе, ги погазија луѓето кои во основа велите излегува да ги подажат за време на шарената револуција. Они од време на време по потреба ќе извадат од оние санилни не. Луѓе кои што, фала Богу, се уште се сојуз живи. На борци. Да, сојуз на борци, и што ќе постигна со тоа? Па очигледна е манипулација. Грајот е за луѓето што ги вика. Не, не, луѓето, борците испомреа, мислам, остана уште малку кумина. Да. Организацијата е чиста карикатура од она што... Наследници на традицијата. На традицијата и така натака, и така натака. Така што, очигледно, таа идеолошка компонента е за стране, така и ни во основа имаат идеологија, имаат ова што кажавте, базата е корупцијата, само тоа. Капиталот да си го оплодуваат, во основа функционираат како некоја каста само за се, само доволна за себе, која продолжува и понатаму да се обидува да ја приграби власта за собствени лукративни цели. Ја би можел да кажам, значи, за слушателите кои што вака го слушаат разговоров околу Лоповлуков од криминалот, значи станува збор за огромни цифри на пари. Не станува за 1 милион, 10 милиони, 100 милиони евра. Милиарди се упрашани. За изминатиот период 29, скоро 30 милиарди евра потрошија преку буџетот. Имаме ние евиденција кај се тие пари, каде е вложено, кај отидува пари. Ја да им веруваме. Значи само тоа е. Но па знаеме за едни, слушаме, добиваме информации за одредени бизнис потфати во Дубај, во Малезија, со градење на хотели, на цели блокови со згради, со трговски центри, финансирани од некои таму струмички села и така на таму. Така, е, па да, за тоа ќе ги љуштиме шахтите, мислам. Тоа е тоа. За тоа... Да, да. Не се брусиме, да. Не се случува ова шо денеска. Има едно прашање, меѓутоа очигледно времето истекува. Ќе ви оставам за друг пат прашањето за зло, оно што би го рекол ја, недосветлените историски дамки кои во основа треба да бидат одговорени за да може да продолжиме понатаму и околу кои се вртат сите процеси на декомунизација, прочистување на обшеството од луѓе кои повеќе или помалку биле штета и зло за обшеството. Имавте промоција на една книга за која може да дебатираме, меѓутоа не денска. Остава можност да ве викнам пак, затоа што ќе го пречекориме времето, и не само тоа, туку отвара многу сериозни прашања. Сега доаѓаат избори, треба да се концентрирате на тоа. Ја би ви заблагодарил на инспиративниот разговор и да ви посакам многу среќа на следните избори.
мислам на овие што доаѓа, за следните ќе видиме. Благодарам многу и за убавите желби, и мислам дека и нам, и на македонскиот народ ни е потребен, не да кажам среќа, вака поразбрило късмет малку повеќе, за да можеме промена. Да, да, промена за да си ја смениме државата така како што нам најмногу ни одговара. Да ја вратите надежта на граѓаните, да, за тоа, да, што очигледно надежта е онај што последна ве напушта, меѓутоа очигледно не напушти веќе одамна, да, со оваа власт. Ми беше задоволство. Благодарам уште еднаш.